Поентата е дека сега се открива дека тие подготвувале целосно сценарио и работеле на сценариото и сценариото било ќе го углавиме градот у ѓубре, за кога ќе дојдеме да имаме што да направиме. Односно, да викнеме камиони од натаму наваму да доаѓаат да собираат ѓубре. А истото може да го направат без да дојдеме до ситуација у која што ќе имаме извор на заразни болести, глувци, глодари, деца искасани од глувци и така натака. Ама мора нешто такво да направат. И втора работа, знаеш дека кривично би требало сега да се гонат комплет сите овие што се и приватни превозници и све. Кај беа автобусите? Тоа значи дека намерно се чекало да дојде до промена на градоначелник на град Скопје, да се остават луѓето без јавен превоз, иако приватните превозници да знаеш дека имаат договори за јавен превоз, кои што мора да ги исполнуваат, имаат минимум број на автобуси. Единствено ако автобусите им се во дефект, може да кажат ние немаме замена, ама ете гледаш имале замени и ги криеле по плацеви по држава. Тоа значи уште еднаш дека се работело на сценарио за они да имаат кампања. Сценариото е луѓето скопјани да имаат прљави улици, да имаат полни канти, да имаат мини депонии пред секој двор, да живеат под ризикот од болести, да немаат јавен превоз. Зашто? За овие да имаат кампања и за да можат да победат на избори.